Добър вечер, кочани! Добър вечер, ВМРО ДПМН! Добър вечер за коалицијата за подобра Македонија! Добър вечер, драги кочанчани! Задоволство ми е вечерва да сум тука, во овој прекрасен град со вас, да ве видам да поразговараме, да зборуваме, да дискутираме, да размениме информации за времето во кое што живееме, а во пресред на идните локални избори во Република Македонија на 15 октомври, на кои што победникот ќе биде ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Драги пријатели, еве веќе безмалку 4 месеци нашата држава, нашиот народ живее во еден период кој што со еден збор најдобро е да се наречи помрачување. Помрачување од секоја смисла на зборот. Дали ќе земете од економска смисла или ќе земете од незаконско и насилничко работење на новата власт на секаде каде ќе стигне, без внимавање, понекогаш човек да си помисли дека дури и намерно тоа го прават, за да демонстрираат некаква сила, не знаејќи дека сето тоа ќе им се врати поглава еден ден. Влезени во еден вознес дека кој знае колку ќе бидат на власт, ни закони гледаат, ни внимаваат, ни тупак се свесни дека сето тоа ќе се сбриши, што сега го имаат како позиција, од кога на 15 октомври овој народ масовно ќе излезе и ќе гласа против нив и ќе ја подржи ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Помрачување во кое што се гледа отвореното и бескруповозно одење против волјата на народот. Директно одење против волјата на народот во секоја сфера, без срам, без задршка. Помрачување кое што се гледа и преку таквото одење против волја на народ, што се склучуваат и штетни меѓудржавни договори, во кои што се откажуваат од македонското малцинство, од македонскиот јазик, од македонската историја. Помрачување кое што се гледа и преку промена на кадрите во владата и во државните институции и незаконско поставување на некомпетентни лица на нови позиции, кои ниту по знаење, ниту по искуство се кадри да водат државни институции и кои што тоа го заслужиле само затоа што фарбале со бои државни институции во пред една или две години. Живееме во едни 4 месеци на помрачување во кој што веќе народот гледа дека се она што беше ветувано било ветер и магла, дека нема исполнување на ветеното и дека нема намера да се исполнува, освен некои помали ситни работи кои што нема значително да го променат животот на луѓето. Драги пријатели, да ве подсетам, ветува 500 евра просечна плата во Република Македонија за секој вработен. А веќе во првите 2 месеци Заводот за статистика регистрираше намалување на просечната плата и во јуни во однос на мај и во јули во однос на јуни. Значи наместо зголемување, намалување на просечната плата во Македонија. Во вредност од 420 денари во просек. Се ветува 500 километри автопатишта во Македонија. Замислите, 500 километри автопатишта. А и што не се започна 1 километар автопатишта. Туку се за преработењето и на оние автопатишта кои што беа почнати да се градат, а дел од нив и веќе при крај. Како што е завршениот автопат помеѓу Демиркапија и Смоквица, кој што е комплетно готов уште во месец мај, требаше само да се нацртаат линиите и целата сигнализација со сообраќајни знаци и да се пушти во употреба,
ќе ни го држат вака едно година дена за да кажат дека тие го направиле. Како што е и патот од Скопје до Штип, автопатот, кој што 80 кусур посто е завршен, но сега го стопира, исто така едно година, две ќе стои во место, за да после кажа дека тие го изградиле, и како што е автопатот од Кичево Охрид, каде повеќе од пола беше завршен, но и таму се запре, и заедно со автопатот Штип, Скопје и Кичево Охрид, се отпуштија од работа околу 2000 работници, кои што работеа на тој автопат. Го запреат село, ги запреа сите градежни објекти и проекти што ги правеше ВМРО, од гнев кон ВМРО и од гнев кон сите што го подражуваа ВМРО ДПМН и ја подражуваа Македонија напредна и успешна. И одина е зошто тоа го правеле ВМРО, а не го правеле тие. Тоа е таа погубна политика и тоа помрачување кое го гледаме во овие 4 месеци. Гледаме дека се оптоварија со политички хајки кон неистомислениците, со политички прогони кон нас како опозиција и кон сите нас кои што размислуваме поинаку, токму тие кои што зборуваа за демократија. Гледаме дека прават се што можат да направат колку што е можен поголем притисок врз медиумите, и тоа веќе е видливо, врз судството, врз администрацијата, а најмногу од се врз странските инвеститори, затоа што тие за нив се непожелни, затоа што на газдите во СДСМ не им одговара да доаѓаат странски инвеститори и да отвораат нови работни места, бидејќи и тие самите имаат фабрики и сакаат да ги држат вработените со ниски плати, да не им преминат во други компании кои што доаѓаат и кои што може би ќе платат и повеќе, бидејќи ќе треба и тие да им ги зголемат платите или пак да ги загубат тие работници. Тоа е тоа, драги пријатели. Газдите на помрачувањето. Така е и во Кочани, каде што има голем број текстилни фабрики. И сега баш се сретна со некој граѓани тука, со еден човек по име Гоце, со кој што кратко поразговарав, ми вели, најголем дел од газдите на текстилните фабрики се против доаѓањето на овие крупни компании како Амфенол и како Антура, затоа што и со нив тие се принудени да ги зголемат платите на текстилните работници, кои што не само што имаат многу потешка работа, туку и помала плата. Ете, затоа не ги сакаат странските инвеститори. Не за друго. Не затоа што нешто државата им помогнала, или пак вака или онака им помогнала. Странски инвеститори бараат во секоја држава. За странски инвеститори се борат различните држави во Соединетите Американски држави. За странски инвеститори се борат во Италија, се борат во Белгија, се борат во многу развиени држави. Само овие кај нас се подбиваат и сакаат да ги избркаат крупните странски компании кои што дојдоа, затоа што нив и на нивните бизниси не им одговараат. На газдите на помрачувањето во Македонија. Дари пријатели, оно што е исто така карактеристично е што е бесрамно најавија зголемување на даноците во Македонија. Станавме земја со најниски даноци. Светот. Нешто што го респектира секој инвеститор. Данокот на добивка, кој што е данок на добивката на фирмите, на придонесите за здравство и на придонесов за пензиско, кој што го плаќа секој вработен од неговата бруто плата. Тие ќе се зголемуваат. И тоа ни го кажа онака левтерно, бесрамно, како да го намалуваат, а не како да го зголемуваат данокот. Тоа е тоа помрачување што дојде над Македонија. Тоа е таа политичка гарнитура која и во минатото се прослави со неисполнување на дадените ветувања и која што и сега веќе го започна тој поход. И она што е исто така видливо во нивниот процес на, како што самите кажа, редефинирање, е што силно подготвува терен. Не само за да го изгласа тој штетен закон, тој штетен договор што го направија со соседна Бугарија, за кој што на Бугарија можеме да и честитаме, но за жал не можеме на нашата влада.
туку се подготвуваат и веќе направија стратегија за прифаќање на мигранти во Македонија. Ние ги решивме сите наши невработени, уште мигрантите ни останаа. Драги пријатели, извадија стратегија за носење и распоредување на мигранти по различни општини низ Македонија. Па откако излезе на видео таа стратегија, излегоа и бесрамно зборуваа дека немало да ја реализираат и дека таа била направена само така за јавна расправа. Ајде некој може би ќе им поверува, како што многумина им поверуваа во декември минатата година, кога говореа дека законот за јазиците ќе бил согласно уставот. Гледаме сега колку е согласно уставот. Може би и некој ќе им поверуваше и за мигрантите, ако не се случеше, кога 20-тина општини во Македонија донесоа одлуки да се изгласа референдум, да има референдум на кој што народот ќе го каже своето мислење, дали во нивните општини сакаат прилив на мигранти, дали тие општини се спремни економски да примат по 10, по 20, по 30 илјади мигранти во секоја општина, или не, она што го направија, направија со директна државна одлука на владата, односно на инспекторатот за локална самоуправа, кој што е директно под владата. Ги забранија референдумите на кои што народот требаше да го каже своето мислење. Забранија народот да се произјасни што мисли за мигрантите. Не можело тоа да биде на денот на изборите. А кога да биде? Кога е во другите држави? Секаде во развиените држави, драги пријатели, од Америка до Европа. Кога има иницијативи за референдуми во последната година пред изборите, сите се собираат некако за да се на крај ставаат на гласање на самите избори со цел да нема два пати излегување и малтретирање на луѓето или повеќе пати, да нема дупли или тродупли или не знам колку пати трошоци и не случајно во секоја земја, вклучувајќи и Америка, вклучувајќи и Европа, секога се гледа кога е можно референдумите да бидат на истиот ден кога и онака треба да се организираат некои избори, независно дали се локални, парламентарни или председателски. Од страв, знаејќи што народот ќе изгласа и истовремено знаејќи што тие ветиле некому, со државен декрет ги забранија референдумите за народот да може да се изјасни. Но нема да може, нема да може да го спречат народот масовно да излезе како на народен референдум на 15. октомври, да го подрже ВМРО, ДПМН и коалицијата, да го отфрли СДСМ и нивната коалиција и да се започне со крајот на ова помрачување, со крајот на ова натрапничка власт која сосила ни ја донесла, иако тие ги загубија изборите, но сосила ни ги донесоа и сите знаеме зошто и кои. Затоа, драги пријатели, во целата оваа работа што се случува, во целото ова помрачување, во една таква атмосфера, освен што овие избори пред нас се локални, на кои што ќе се бираат градоначалници и советници, ова се и избори на кои што народот треба да го даде своето мислење за ова помрачување што ни се случува во овие 4 месеци. За падот на просечната плата, за договорот со Бугарија, за неуставниот закон за јазиците, за падот на индустријското производство и на прометот во индустријата, за лажите ветувања дека ќе ги вработеле младите, дека ќе имало младинска гаранција. Се сеќавате на тоа нивно ветување, ќе имало младинска гаранција и секој млад човек 6 месеци по дипломирањето ќе добие вработување. Тука гледам многу млади луѓе. Има ли некој млад човек да е почувствал таа младинска гаранција и да го повикале да го вработат заради тој проект? Да чујам? Нема. Благодарам. Нема и нема да има. Затоа што веќе почнаа да менуваат, немало да биде тоа вработување, ќе било пракса на волонтерска основа, значи без пари, без плакење пари, ама сега и за тоа нешто се замолча. И за пракса нема. Драги пријатели, затоа велам, овие локални избори ќе бидат многу повеќе отколку само локални избори.
Но сепак, меѓу останатото, ќе бидат и локални избори на кои што граѓаните ќе одберат свој градоначалник, кој што ќе води својата општина и ќе одберат свои советници кои што ќе работат со него. Драги пријатели, по долга и обсежна анализа, ВМРО-ДПМН недвосмислено се одлучи и коалицијата за подобра Македонија недвосмислено се одлучивме дека во Кочани за наредните 4 години најдобар избор е актуелниот и иден градоначалник и татко на градот Ратко Димитриевски. Ратко Димитровски, кој што е успешен стопанственик, кој што знае како се печели левот, кој што покажа во минатите години како треба да се предводи градот, како треба да се исполнува ветеното, знае како да ги надмине и новите предизвици и важни проекти што доаѓаат за Кочани. Ке подсетам, во Општина Кочани, изминатиот период се завршија многу работи. Се асфалтираа улици меѓу кои што Орце Николов, Февруарски поход, Ѓорче Петров, 13-та Македонска бригада, Димитар Розаров, улица Македонска, Развовечко востание, 15-ти Македонски корпус, Пиринска и други. Исто така, во населбата Усова Чешма, асфалтирани се улиците Крум, Вранински, Мишо Арсов. Во овие инфраструктурни проекти се инвестираа околу 60 милиони денари и тие беа дел од ветувањето на Ратко Димитровски. После 3 децении се изврши реконструкција на улицата Доктор Николич. Се реконструираше и улицата Димитар Влахов, асфалтиране патот од населбата Оризари до местността Врговци во Правецкон пресека, асфалтиране и патот во населеното место Бели. Во Општина Кочани, во изминатиот период се изгради и реконструира атмосферски канализации на улиците Роза Петрова, 1 мај, Димитар Влахов, Глигор Апостолов Гочо, Теодосија Паунов, Браќа Ставреви, Христијан Карпош, Аснум, Славишо Стојменов, 14-та бригада. Исто така, изградена и атмосферска и фекална канализација на улиците Ѓорги Пулевски, Охридска, Сремска, Февруарски поход, Глигор Апостолов, ВМРО, Стив Наумов, како и во село Тркање. За овие зафати се инвестирани над 100 милиони денари. Ветено, реализирано. Се изградија и училишни спортски сали. Во основното училиште Никола Карев, во Кочани. Во училиштето Крсте Петков Мисирков во Оризари. Понатаму и се изградија две повеќенаменски игралишта, односно две спортски игралишта во населбата Трајаново Трво и во детската градинка Текишенски Возја. Општина Кочани го реконструираше средното училиште Љупчо Сантов, а инвестицијата изнесуваше 13,5 милиони денари. Се изгради кружен тек на крстосницата кај полициската станица, сообраќајно решение кое го намали метежот и бројот на сообраќајни незгоди. На кеот на реката Масауница изграден е подпорен зид, а изградени се и други подпорни зидови на улиците Мишо Арсов, Стамен Манов, улица Свети Кирови Методи, Страшо, Ербапче и подпорни зидови во село Тркање и село Ризаре. Во 2016 на реката Масауница се изградија два моста кои ги поврзуваа селата Главовица и Цера. Но она што е најважно и она што мене најмногу ме радува, во соработка со градоначалникот, кој што имаше подготвеност и добра волја, тука се прифатија две крупни фабрики да се отворат. Тоа е Амфенол и Антура, кои што вработија многу луѓе. Досега во Амфенол се вработени над 1700 луѓе, а планот е да надминат над 2500 нови вработувања на луѓе кои што немаат работа, да добијат работно место. Во Антура се вработија околу 320 луѓе, а планот е да се вработат уште толку, затоа што веќе и се гради нов капацитет. Она што исто така многу ме радува,
е што заедно, заедно со градоначалникот, успеавме во оваа општина, која што во минатото, во 2005-та, имаше околу 12.000 невработени луѓе, да се сведе на нешто под 4.000 невработени. Затоа ние велиме, секогаш работа, секогаш Македонија. Само со работа, со труд, со конкретни проекти може да се, да се направи ова што е направено. Се гради и автопатот, за жал сега во застој, од Скопје кон Штип, што закочен е многу значен. А го започнавме со градба и експресниот пат Штип-Кочани, за да може од Кочани до Скопје да се оди по угодни патишта, по безбедни патишта, да се оди побрзо и побезбедно. Драги пријатели, оно што исто така сакам да го споменам, е дека овдека во Кочани се започна и со градба на браната Оризарска река или Речани, каде што се започна со изградбата на пристапниот пат, иако сега слушам дека иако не кажуваат и таму почнале нешто да подзапираат, но она што е најважно е дека нашата влада тоа што го вети и го започна. Тоа се активностите околу изградбата на браната Речани на Оризарска река, капитален проект кој е важен за источниот регион и кој е со вредност од 36 милиони евра. Досега се завршени сите истражувања, подготвена е целокупната документација, пробиен и асфалтиран е пристапниот пат до самата брана, избран е изведувачот за изградба на самата брана. Се надевам дека овој гнев, овој инает што го тера СДСМ, кон сите проекти што ги започнале ВМРО, еден ден ќе заврши и ќе се свестат дека се што запираат, прават против народот, а со запирањето на економијата, прават и против себе. Ветуваме изградба во наредниот мандат на овие локални избори, ветуваме изградба на пречистителна станица и колекторски систем за отпадните води во општина Кочани. Со овој проект ќе се реши проблемот со отпадни води во општина Кочани, а проектот е во вредност од 21 милион франци, проект кој што го започнавме додека бевме во владата, заедно со помош и поддршка на швајцарската влада и со соработка со општина Кочани. Ќе бидат асфалтирани голем број на нови улици во градот Кочани и во околните населени места во должина од над 25 километри. Значи во наредните 4 години асфалтирање на улици во Кочани во должина од 25 километри. Во централното градско подрачје, помеѓу улиците Никола Карев, Стево Теодосиевски, Глигор Апостолов Гочо и улицата ВМРО, ќе се изгради кружен тек со што ќе се замени до сегашното семафорско решение. Исто така кружен тек ќе биде изграден и на западниот влез на градот Кочани. Во Кочани се предвидува и изградба на катна гаража кај поштенската зграда. Ќе бидат отворени нови клонови на градинката Павлина Велјанова во населбата Дарчевич, со капацитет за згрижување на 120 деца, и градинка во село Тркање, со капацитет за згрижување до 50 деца. Исто така, ќе бидат изградени и повеќенаменски спортски игралишта во село Нивичани и во село Градовци. Ќе се направат и други проекти, како што се проекти со кои што ќе се посвети внимание на земјоделците, ќе се посвети внимание на полските пачиња, кои што водат до земјоделско земиште и истите ќе бидат тампонирани. Ветуваме исто така реновирање и реконструкција на зградата на мултикултурниот центар, кој ќе добие нова изолациона фасада, нова кровна конструкција и кровен покривач. Исто така, ќе биде уредена бината со комплетна нова опрема за осветлување и озвучување, со што Општина Кочани ќе добие модерен објект, кој ќе се користи за разновидни културни случувања и културни манифестации. Во спортско-рекреативниот центар Пониква ќе се изгради нова водоводна и канализацијска мрежа, кон која ќе бидат приклучени фекалните води од викенд на селбата, детското одморалиште и сите угостителски објекти. Исто така, во Пониква се планира да биде изградена ски патека со жичара,
што ќе придонесе за развој на зимските спортови и избогатување на туристичката понуда. Се предвидуваат и многу други проекти, драги пријатели, кои што во наредниот период ќе бидат завршени и кои што можете да ги видите во подготвената програма за Општина Кочани. Ова е таа програма која што е ветува градоначалникот и советниците и зад која што стои ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. А вие знаете, кога ВМРО ветува, ВМРО и реализира, за разлика од нашите политички опоненти. Драги пријатели, можам да спомнам уште една значена работа. Додека тие зборуваа, а не правеа реформи, вие сте сведоци дека во минатите 4 месеци власта само зборува за реформи, а една реформа не видовме во земјата. Додека тие ја лажеа јавноста, дека имале не знам какви и што се си кажале на тие средби со председателот Трамп, а целата јавност виде дека имавме секунда и повракување. Додека се мачеа како да ги спречат референдумите, што да смислат да ги спречат референдумите за населување на мигранти во општините. Додека склучуваа штетни меѓудржавни договори, додека ни правеа организирани политички хајки и прогони и мислеа дека со тоа ќе не уништат и деградираат, ние тоа време го користевме за други цели. Ние почнавме и работевме да направиме анализи кои биле нашите грешки, кои биле нашите слабости и нашите пропушти, да ги коригираме. Да направиме кадровско освежување во раководството, да ја зацврстиме партијата како народна и конзервативна партија и како граѓанска десница. И да подготвиме детално осмислени програми за секоја општина поединечно, консултирајќи многу луѓе и многу општини. Истовремено, работевме додека тие продолжија дезориентирано и без никаков план да ја уништуваат економијата, да ги пркат странските инвеститори. Ние работевме да создадеме нова перспектива за Македонија, која што ја ставивме на еден документ кој ја означува новата ера. Новата ера на Македонија. По заминувањето на помрачувањето и повраќањето на ВМРО-ДПМН на власт, доаѓа новата ера во Македонија. Ново утро, со нови победи. Нова ера со која што направивме стратегија, визија, план за наредните 10 години, што и како треба да се подобри во Македонија. Додека тие мислеа што да срушат од она што ние сме го изградиле, ние мислевме што да изградиме и што да создадеме. Како повторно да ја придвижиме Македонија? Како повторно да ја придвижиме економијата? Од како оваа помрачина, што не снајде, ќе биде тргната од нашата земја. А тоа ве убедувам дека ќе биде брзо. Додека тие се оптоварени да ја срушат оградата кај владата, да срушат некој споменик на некој македонски револуционер, да пуштат некому обвинение или да уапсат некого, за да не престава за нечесни, додека тие тонат во собствениот гнев и безиденост, додека тие се обидуваат своето неработење, неспособност, хаос, да го зацкријат со тоа што некого ќе го наклеветат и ќе му пуштат кривична пријава или ќе го уапсат. Ние направивме план за нова десетолетка во Македонија. План кој е прецизно подготвен. План кој го образложевме на јавноста на големиот собир во Скопје во детали. Визија за иднината. Иднина во која Македонија ја гледаме како членка на Европската Унија и НАТО и во стратешко партнерство со Америка. План и визија кој што предвидува отворање на нови 150.000 работни места во Република Македонија. Да, драги пријатели, ако можевме да отвориме нови 170.000 работни места во овие 11 години, почнувајќи од нула на планот на невработеност, односно на носење на нови инвестиции, ако можевме во овие 11 години со две економски светски кризи
светска и европска, и со една политичка домашна криза, да отвориме 173.000 нови работни места. Бидете сигурни, и знам дека сте сигурни, дека по заминувањето на помрачувањето врз Македонија и враќањето на ВМРО и коалицијата, ќе отвориме 150.000 нови работни места. И невработеността ќе ја спуштиме под 10% поени. Во наредната декада, Македонија ќе влезе во земји, во група на земји развиени, кои што имаат 6, 7, 8 или 9% невработеност. Ако можевме, од безмалку 40% невработеност, колку што наследивме во 2006-та, да дојдеме до околу 22% сега, ќе можеме и да дојдеме под 10% во наредната декада. Затоа што знаеме како и затоа што покажавме како тоа се прави. Исто така, план на, на новата програма, благодарам, во новата декада, е приходите по глава на жител на годишно ниво, кои што според Светската банка во 2006-та беа 3300 долари по глава на жител во Македонија. Сега се околу 5000 долари по глава на жител. Планираме во наредниот период, во наредната декада, со сите нови мерки, со сите нови политики, да бидат над 12.000 долари по глава на жител и Македонија и народот во неа да влези во една нова група на држави, како Полска, како Унгарија, како Хрватска, како Латвија и други држави што се наоѓаат во таа група, со поголем приход по глава на жител просечно. Драги пријатели, тоа што се планира, таа нова ера, ера во која што невработеността кај младите ќе биде преполовена, ера во која сиромаштијата во Македонија ќе се намали за 3/4, ера во која растот на економијата во просек ќе биде 4% од БДП или повеќе, ера во која планираме да се фокусираме на по-квалитетно образование, нашите средни и основни училишта, нашата држава, да влезе во првата половина на држави на листата на ПИЗА, која што ги оценува квалитетот на основното и средно образование, и да овозможиме во Македонија да се отвори барем еден универзитет, кој што ќе биде во првите 200 универзитети на Шанхајската листа, која што е една од најреферентните листи за рангирање на универзитети. Во таа ера, Македонија, од нето увозник на електрична енергија, ќе се претвори со градба на нови капацитети во нето извозник на електрична енергија. Ера во која ќе растат платите, ера во која што ќе растат пензиите, а не како сега, кога запре растењето на пензиите. Тука средна повеќе пензионери. Некој од нив ги прашав, но не чув дека им ги зголемиле пензиите. Еве да ги прашам и сега. Имаше ли зголемување на пензиите во овие 4 месеци? Не, немаше. Се запре зголемувањето на пензиите. Она кое што преходно, скоро редовно се правеше, она зголемување од 5% или во просек по 670 денари, секој месец, годишно над 8.000 денари, се запре. И тоа се обидува да го изманипулираат дека не го запреле. Драги пријатели, тоа ќе биде ера во која што ќе растат и субвенциите на земјоделците, како што растеа и во минатото, односно како што ВМРО ги воведе и прв пат некој поведе грижа за македонскиот земјоделец. Еднаш, докажавме дека можеме сега, со искуството зад нас, со нови освежување во тимот и со новата енергија, ќе покажеме дека можеме и многу повеќе од тоа. Затоа, драги пријатели, велам, на 15. октомври имаме локални избори, но истовремено и еден вид голем референдум на народот. Може би со драконските и незаконски владени забрани за мигрантите и ќе успеат да нема референдум за мигранти. Но, како што кажав, нема да успеат да го спечат овој народ масовно, гордо, достоинствено, да излезе на 15. октомври и да кажи што мисли за ова помрачување во овие 4 месеци, за овие лаги, за овие манипулации и за се оно што го живееме како држава и народ во овие месеци. Ја знам и цврсто верувам дека кочанчани нема да ја пропуштат шансата да го одберат
повторно Ратко Димитровски за градоначелник на Кочани. За градски татко. А целиот народ ќе има можност да каже што мисли за она што и се случува на Македонија. За хаосот, за безредието, за нестабилноста, за важењето, за неиспунувањето на ветеното, за манипулирањето, за хајките, за злоупотребите од новата власт, за се она што го правеа, за неуставните закони, за криминалите и тендерите на газдите во владата, за беснењето, за начинот како наумиле да го решаваат името и како наумиле со неуставни закони да добиваат гласови, за колапсот на економијата, за начинот како избраа председател на парламентот на Република Македонија. Вие добро знаете како избраа председател на парламентот на Република Македонија, а потоа и влада. За одењето спротивно на волјата на народот, за поценувањето на интелигенцијата на народот, што ја имаме во овие 4 месеци, за кршењето на интегритетот на луѓето, за ново создадениот хаос во здравството, образованието, за безидејноста, за помрачувањето, кажано со еден збор што и се случува на Македонија. И во исто време, на 15 октомври, народот ќе може да се искаже и за новата визија, за новото полно со енергија, освежено и реорганизирано ВМРО, ДПМН и коалиција за подобра Македонија. За новите 150.000 работни места, за повисоки плати, за повисоки пензии, субвенции, по-квалитетно образование, здравство, за се она кое што доаѓа, за нови успеси, за нови победи и која и нешто што може да го направи само оној кој не само што го говори ова, туку и го живее, секогаш работа, секогаш Македонија. Дали сте за новата ера? Ве прашувам, дали сте за новата ера? Дали сте за нови 150.000 работни места? Дали сте за преполовување на невработеността кај младите? Дали сте за 3/4 намалување на сиромаштијата? Дали сте за Ратко Димитровски за градоначелник на Кочани? Благодарам. Драги пријатели, за нашата татковина е многу важно. На нашата татковина како никогаш досега. И се потребни докажани луѓе. Исправени сме пред голема историска одлука за иднината на нашата земја. Доведени се во прашање нашата економија, нашиот национален идентитет, нашата култура, нашиот јазик и нашата држава. На 15 октомври, на локалните избори, гласите за луѓе, чии постигнати резултати сите ние ги гледаме. Гласите за луѓе за кои знаете дека постојано работеле и во иднина ќе продолжат да работат за наше заедничко добро, за заедничкото добро на сите граѓани. Луѓе кои ги исполнуваат изборните ветувања и стојат до дадениот збор, веруваат во правда, не бегаат од одговорност и учат од своите грешки. За луѓе кои веруваат во народот и во неговите способности. Гласите за кандидатите на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, за да продолжиме заеднички да ја градиме нашата заедничка иднина. Да продолжиме да градиме општество во кое сите ќе живееме во слога и мир, без поделби и без омраза. Со меѓусебна почит на сите граѓани, да ги зачуваме нашите заеднички вредности и да ги почитуваме правата и потребите на сите граѓани, поединечно, обединети, да ги надминиме предизвиците со кои се соочува нашата држава и да ја зачуваме заедничката цел. Цел која од секогаш е иста, а таа е Македонија. Од сите нас зависи во каква Македонија сакаме да живееме. Да не подпагаме на демагогии, на празни фрази од типот живот или нешто слично, што ништо конкретно не ни носи,
Еве го, 4 месеци поминаа. Видовме дека ништо не се случи. И може би, од некој аспект и подобро е што дојде едно такво време за луѓето да направат споредба. За да видат што значи демагогија и да споредат со тоа што што значи секогаш работа, секогаш Македонија. Нашата работа секогаш ќе биде посветена на вас и на Македонија. Секогаш ќе работиме на подобро утро, утре и секогаш ќе се грижиме за нашата заедничка Македонија. Со нас нема празни зборови и општи абстрактни фрази, туку работа и исполнување на ветувањата. Заради сето ова, нови избори, велиме гордо и јасно. Секогаш работа, секогаш Македонија. Шансата за ова е на 15 октомври. Со пенкавото во рака, масовно и со главата горе. Да одбереме работа, да одбереме економија и секогаш да сме на страната на Македонија и на интересите на народот во Македонија. Оваа натрапничка власт, која оди спротивно на војата на народот, која не се подпира на народот, туку се подпира на некој друг, оваа натрапничка власт, незиното заминување, со ваша волја, ќе замине, ќе почне да заминува на 15 октомври, помрачувањето ќе почне да заминува на 15 октомври, за да може да дојде друго време, друга ера, во која што ќе велиме повторно секогаш работа, секогаш Македонија. Да живее Македонија! Да живее Кочани! Да живеат Кочанчани, да сте живи и здрави! Победуваме! Победуваме!